пријател Джо, нашиот пријател Джо, напреднал многу во македонски. А за кошарка се уште имаме време, нели, да видиме како би. Да кажам зборот околу тоа зошто одлучив да зборувам на оваа тема. И зошто имаме настап како што имаме и можеби да ви откривам од каде произлезе се тоа. Personal Jesus, за вас кои што знаете музика, тоа е една песна од Дел Шмот и Джони Кеш исто така. Джони Кеш ја преработи. Таа е многу интересна песна. Значи, ако видиме текстот на таа песна, особено мислам дека Джони Кеш обрна внимание на една работа, а тоа е дека во верзијата на Джони Кеш особено главната идеја беше критика на едно ако можем да го наречем лошо христијанство кое што се практикуваше од некои луѓе во Америка, луѓе кои што излегува на телевизија за да бараат и кои што вика добрте го екранот за да имате здравје. Значи, тоа ке нас фала Богу го немаше такво нешто, ама ви дам еден контекст на едно реално суеверие. Значи тоа е суеверие кое што е во овој случај во една посовремена форма и во тој смисол тоа го добра како една поедна точка. Како точка во која што би сакал да се сретнат две работи. А тоа е сведоштвото кое што Новиот Завет го има за Бог, го има за Исус, од една страна, и од друга страна моето лично доживување и мојот личен живот со Исус. Че тие две нешта сакам да ги опфатиме на некој начин, не да ги опфатиме школски, не да ги опфатиме како да кажам, само за да опфатиме нешто, туку затоа што ова за мене, ова што ќе зборувам, ова се за мене клучни аспекти од Исусовиот живот, кои што мене до ден денеска ме прават да бидам христијанин. Значи, не само би рекол аспектите му карактеристики на Исус, на оној кој што е основач на христијанството и оној кој што од кој што целото христијанство произлезе. Во оваа песна на Джони Кеш, на Депеш Мод, како сакате, се зборува за еден однос кој што можеме да го окарактеризираме како суеверие. Однос на луѓе кои што доаѓаат пред својот телевизор во нивниот случај, слушаат некаква порака за Исус и на крај се замолени да уплатат пари на одредена жиросметка. Тоа е реално една ситуација која што Джони Кеш особено ја адресира и кој што смета дека станува збор за една класична злоупотреба на верата, на религијата за финансиски цели. Искаше некоја телевизија и кога живееме со мојата сопруга во Ванкувер, во Канада, имаше такви луѓе. Имаше чудаци сегакви кои што искача на телевизија и вика сега допрете го телевизорот и не знам ќе ви се исполнат желбите. Ама го оправ ова за една моја поедина точка заради тоа што ме натера да се вратам на моите почетоци. Значи кога јас прв пат почнав да осознавам за Бог, кога прв пат почнав да малку посериозно да се прашувам кој е Бог. И реално таа слика добив од луѓето околу мене. Тоа не беше слика во моето семејство, значи дојдем од семејство кое што е традиционално христијанско семејство, што знаев? Дека постои празник што се вика Великден, постои празник што се вика Божик и некои празници измеѓу. И во тоа моје семејство искрено ќе ви кажам, значи без да бидам премногу критичен, Библијата, Новиот Завет немаше никаква улога. Значи апсолутно немаше никаква улога во сликата која што мене ми се креираше за Исус. И оно што јас го знаев, оно што го слушав од моите, не знам, мајка, баба, пошироко семејство, дека знаете дека кога некој има здравствен проблем, луѓето, моите роднини, без разлика кој, ќе отиде во црква и ќе остави нешто за здравје. Тоа беше некоја идеја што има. Значи, знаев дека особено дали е тоа сабота сабајле, недела сабајле, ќе отидеше баба ми или со мајка ми заедно и ќе остават нешто. Најчесто знаете, значи во таа наша традиција се остава зејти, се остава чорапи и јас никако искрено не можев да видам зошто кој е поврзаност, значи никој не ми објасни зошто се остават овие нешта и како тоа овие нешта влијаат Бог да одговори на молитвите. Значи тоа беше една голема загадка за мене. И она што бев изложен пошироко бе некои помали и поголеми правила, кои што ми укажуваа дека
дека со Бог треба да се на некој начин пазариш. Ја ќе постам, ти Боже ќе ми дадеш, не знам, здравје, ја ќе оставам. Ова во црква ќе дам. Сум се зарекал дека ќе дам нешто во црква, ти ќе ми исполниш молитва и некако Бог го доживав од таа рана или релативно рана фаза како некако што со кој што треба да направиш религиозен пазар. Ние малку даваме и Бог ни враќа на нас. Таква некоја ситуација. И оваа моја слика на некој начин се стана посериозна во еден момент. Се сетив на 1988 година. Мојата баба ми кажа, на мене на брат ми кажа дека дојде Верган, дека таа би сакала ние да постиме. Значи тоа беше од нејзина страна упадство. Не беше тоа нешто силно наметнато, ама ни кажа јас би сакала Никола, јас сум Никола, како што каже Джо, Никола и брат ти твој, сакам да постите. И тогаш прв пат слушнав за пост, дека можам ја тоа да го практикувам и ми кажа што треба да правам. Вика, ти треба во петок и во сабота да не јадеш ништо што е од млеко, од млечни производи, од месо, од месни производи и од јајца. И како колку имав тогаш 11 на 12 години, не разбирав најточно зошто го правам, ама решив дека штом баба ми ме замолува такво нешто да направам, дека ќе го направам. Ја прашав баба, викам баба, добро, зошто пост, викам зошто го правиме ова? Се сега на еден краток одговор дека тоа е за здравје. Ќе постиме за здравје. Добро. И тоа ми го кажа да кажа понеделник вторник, доаѓа веќе овој постни неколку дена и на денот на на Велика сабота, како сега се сеќавам, еден мој пријател ми нуди колачи. И јас како дете зимам колаче, гризам пола колаче, затоа што воопшто не ми размислував дека треба, не знам, дека сум го постил или дека постам. И додека го голтнав тоа колаче, реално додека тоа пола колаче веќе отиде, прашав да не е ова мрсно. И неговата мајка се сецна и кажа мрсно е. И јас се исплашив зашто реално не знам што ќе ме снајде. Се исплашив. Значи, викам сега јас сум кажал нешто, дека нешто ќе правам и сега тој голем Бог мене не знам што ќе ми направи. За да биде некоја ситуација поинтересна, неколку часа подоцна со моите пријатели одиме во градски парк, зашто бевме членови односно другарот мој беше член во кајакано клуб, а ние двете сакавме да се запишеме. И возиме низ градски парк, по тие езерца, по тие канали, и одеднашка мене почна да ми се клати кајакот и се превртува. И се сеќавам како паднем во вода и си викам како го земав тоа колаче, викам го Господ се зема, ми го преврти чамецот, така слика има, ми го преврти чамецот и сега направи, не знам, зло пред Господ и еве како мене Бог ми враќа. И со тек на време, значи таквата слика за Бог, како некој кој што сака да биде, да има таков некој однос, искрено ќе кажам, мене не ми беше ич привлечено. Значи јас се чудев, искрено се чудев на луѓе кои што сакаат да, не знам, да одат во црква или воопшто да зборат за Господ, зашто искрено имам слика дека тоа е само за луѓе од некои повозрастни генерации. Ете, така се собираат во црква. Претпоставував дека тоа има и некој заедништво таму, се дружат измеѓу себе и дека тука некаде се завршува приказката. Ама сите луѓе искрено што беа за мене, значи постари од мене во тоа и во подоцнично време, сите што ги гледав како прогресивни, како напредни, врска нема со Господ. Ама буквално врска нема со Господ. Иначе си реков, еден ден, веројатно кога ќе влезам јас во некои поздрави повозрастни години, и јас ќе можам да се приклучам можда би на некоја црква, ако има потреба за такво нешто, ако не ќе си седам и ќе си продолжам со мојот живот. И едно нешто ми се случи во мојот живот, а тоа е мојот прв контакт со Новиот Завет. Значи ние кај нас дома, не знам како кај вас дома, ние кај нас дома имавме Библија, имавме Нов Завет, сеќа имавме на Библија, едно многу убаво хрватско издание, и внатре на две страни имаше детелини со 4 листа. И кога прашав зашто оваа Библија ја имаме, зашто многу сакам, значи што помали години сакам книги сега да читам, ја прашав мојата тетка и викам, добро, што е со оваа книга и зашто има на две места оние пресувани детелини со 4 листа? Одговорот беше дека оваа книга нас ќе ни донесе среќа.
И ја прашав дали дека прочита оваа книга кај нас дома, ми кажа дека никој не ја прочита. Дека таа книга има, речиси повторно, некој магиско дејство. Што тоа значи? Ако таа книга се постави кај кристалот на баба ми и се стават детелини или се стави на некој фино место убаво во дневна соба, дека таа како магиски предмет ќе ни помогне на сите нас дома да имаме здравје. Што ќе имаме? Ќе прашав и секогаш да видите одговор. Здравје, среќа, здравје, среќа, здравје, среќа. Се чудам што книга е оваа која што не мора да читаш и која што само кога стои на некаква полица нас ти дава здравје и среќа. Значи искрено и тоа беше дел од тоа некое иницијално, можеби да го наречам изложување на суеверие. Дека таа книга сама по себе некако, не знам, зрачи со нешто, не знам што пренатошно, ама веројатно и не биле мои до крај сигурни дали зрачи, зашто оставили дневни читање исто уште поише среќа да се додаде. И тоа беше тоа. И искрено ќе кажам една работа. Кога прв пат почнав да читам Библијата, Новиот Завет поготово, 4 евангелии, значи кога зборувам за Новиот Завет, сега во овој контекст највише зборам за Евангелијата. Почна да ми зборуваат луѓе за Евангелија, почна да ми читаат извадоци, некои луѓе почна да ми цитираат некои нешта кои што мене почна многу да ме интригираат. Затоа што почнав да разбирам полека дека тој Бог и тој Исус Христос кој што јас сум го создал сам во својата глава, нема, ама речиси никаква врска со Исус Христос како што е опишан од очевидците на неговиот живот. Тоа за мене беше неверојатно откритие. Зошто? Јас искрено очекував дека ќе најдам на некој Исус Христос кој што цело време ќе се пазари со луѓето во смисол вие направете ова за мене и јас ќе ви дам вака нешто на вас. Тој тип, зошто? Заради моето претходно искуство. Баба ми вика пости, зошто? За да добиеш по автоматизам здравје и среќа. И тој автоматизам го убив од барање во Новиот Завет, значи стих по стих. И оно што се случи е тотално кршење на таа стих. Дека Исус, дека самиот Бог, како што е опишан и во Новиот Завет, има било некоја врска со тој Бог кој што јас го имав во мојата глава. И сакам, од таму ми произлегува ова што сакам да го споделам со вас последниве 4 недели. Значи 4 аспекти кои што мене лично ме фасцинираа во Исус. И кои што мене ме направија да почнам да го следам Исус пред не знам колку веќе години, реално не се сеќавам, и кои што до ден денес мене ме фасцинираат и ми прават и денес да сакам да го следам Исус Христос. Тоа е тоа. И денес сакам да ова дечко што сакам да го кажаме е наречено демагогии и фактури. Заради што? Заради тоа што денес сакам да ви зборувам за една Исусова карактеристика која што го вика следно. Дека Исус, за разлика од многу политичари кај нас, за разлика од многу светски политичари, за разлика од оно што е тековен тренд, реално збориме тековен тренд кај нас и во светот, беше спремен да плати цената на неговото верување. Тоа е една фасцинантна работа, која што мислам дека денес е уште пофасцинантна, затоа што живееме во свет во кој што сме охрабрени да фаќаме оние скапени патеки и да се исполнуваме нашите лични и често пати себични цели, без при тоа да размислиме што тоа значи за, не знам, поширока заедница и која е нашата цена во сето тоа. И оно што мене Исус ме фасцинира во однос на ова е следно. Дека Исус е контраинтуитивен. Значи, сето оноа што можеби светот би го очекувал од еден ваков водач, сето оноа што светот би го подразбрал како мудро некој размислување, како прагматично размислување, ние Исус го наоѓаме во еден момент на контраинтуиција. Значи, Исус оди наспроти таквите нешта. И Исус можеше, ако сакаме да употребиме денешен јазик, многу попаметно да одигра и да го одживе неговиот живот. Да искористи одредени нешта, да искористи одредени контексти, пријателства, ама он тоа не го прави. И ја мислам дека, денеска би сакал од таму да почнам. Зашо станува збор? Значи, Исус, помеѓу другите работи, што мене ме фасцинираше ке Исус е следно. Ја пором се вика вака. Значи, вера е за верници. Библија е за библијаши.
ако некој си така, кога си викаме, ако си некој по верата, тој треба да се занимава со вакви работи. Ако си некој по Библијата, тој треба да се занимава со вакви работи. И повторно очекував дека ќе најдам на момент во кој што Исус доаѓа и им се приближува на верниците од своето време и дека со нив, не знам, се прави некој клубче религиозно и се дружат. И оно што беше многу чудно е дека во групите на конфронтација, значи групи со кои што Исус се конфронтира, ние имаме прва група се всушност религиозните водачи од времето на Исус Христос. Многу чуден момент. Значи, за мене беше многу очекувано Исус како религиозна личност да биде најдобар пријател со религиозните. Ако он верник, со верниците. Не. За жал, многу често тие кои што во тоа време беа задолжени за тоа религиозно водство во Израел, беа најголемите непријатели на Исус. Втора работа, политичарите од тоа време. Значи, за нас би било разбирливо, за мене би било разбирливо и јасно, Исус да има добри односи со нив, затоа што тие може да му отворат многу врати, тие се моќни и може да му отворат многу врати. Ама и тоа не го гледа. Имаме уште еден момент кај него, во кој што тој доаѓа во една ситуација, во кој што верувам дека сите ние, не само на ниво на вера, туку и на ниво на лична вокација, на ниво на лични потфати, се наоѓаме порано или подоцна. Тоа е следно, дека во еден момент ние ќе треба да избереме помеѓу тоа што ние сметаме дека е вистина и ние сметаме дека е визија за нас самите и нешто што можеби дури нешто се најблиски сметаат дека е вистина за нас, вокација за нас. И мислам дека во Македонија, особено морам да кажам, во некои други контексти е малку поинаку, ама во Македонија многу често гледаме колизија на овие две нешта. Желби, визии и разбирање на талентите кај луѓе, кај деца во едно семејство, од една страна и од друга страна гледаме голем притисок од оно што е, како се вика, непостојано семејство и пошироко семејство. Тоа се многу реални работи. И не знам, ако сте како мене, јас често пати во мојот живот имам прилика кога ќе кажам сакам некој хоби, прво нешто што ќе ми каже моите не беше супер баш добро, него ајде што ќе ти е тоа, седи си дома, ладно е и такви слични обесребрувања. Исус зборува во таков еден контекст и самиот тој се наоѓа во таков контекст. И четврта работа, нешто што исто така за мене до крај кога читав не беше разбирливо, ама почнав да разбирам отпосле што тоа навистина значи. Исус и неговиот однос со неговите уште тоа време ученици и следбеници кој што не беше однос на политичар и негови следбеници. Значи далеко од тоа. Ќе почнам со една ситуација која што имаме во едно евангелие. Кога кажам евангелие, мислам на биографија на Исус. Значи тоа не е некаков, пак кажам, магиски текст или што е, тоа се тие четири евангелија, четири биографии и на Исус. Јованово евангелие, 2 глава. Видите во текстот колку реално ни прикажува Исус како ја плаќа цената во контекстот на неговиот интеракција со религиозните водачи. Се приближуваше Пасха јудејска и Исус се искачи во Ерусалим. И ги затаче во храмот оние што продава волови, овци и гулаби, именувачите на пари како седа. И откако направи камшик од врвци, ги избрка од храмот сите, и овците, и воловите, а наменувачите им ги растори парите и ги испреврте маси. Че морам да спомнам веднаш, ова е една драстична сцена, драстична слика. На Исус кој што доаѓа во еврејскиот храм во тоа време, затекнува една состојба и почнува директно да се спротивставува на таква состојба. Та им рече на оние што продаваат гулови: носите го тоа од овде и од домот на мојот отец, немојте да правите дом за трговија. Значи, да појаснам од каде волку животни во храмот, од каде волку овие менувачи на пари. Значи, овие се жртви овие се животни кои што се предвидени за жртви според тој системски, според тој еврејски систем на жртвување, и таквите жртви беа купувани пред храмот. Исус ја гледа таа пракса, гледа некои што разменуваат пари, значи реално во тоа време менувачници, и им вика: стоп, ова нешто не може да продолжи на ваков начин. И она што е главното нешто кој што Исус им кажува е: и од домот на мојот отец немојте да правите дом за трговија.
Значи тоа се Исусови зборови, што да се разбереме, не го доведува до директна опасност. Ама тој е спремен да влезе во опасност и тој е спремен да изчекори внатре во опасноста заради едно нешто. Заради еден клучен момент на кој што Исус се време инсистира. Тоа е следно. Дека тој секогаш ќе влегува во конфликти со луѓе, не на лично ниво, не знам на ниво на некои ситници, ама особено и само во еден случај. Кога тој ќе види дека живиот Бог, дека Бог како таков е всушност погрешно представен од одредени групаци. И сите овие што беа околу тој храм и кои што продава и купува, носеа животни и ги продава, имаме записи некои со 50% зголемена цена, со дупло зголемена цена, значи една класична трговија. Од Исус беа видени како луѓе кои што всушност го градат бариера околу тоа кој што околу разбирањето, вистинското разбирање на тоа кој е Бог. Еве што мислам по тоа. Кога некој човек во тоа време ќе дојдеше од било каде и ќе влезеше во храм и ќе сакаше да принесе жртва, било каква жртва, тој ќе сватеше дека прво таа жртва мора да ја купи и дека таа жртва ќе мора да размери пари и да ја купи и веројатно како кај нас гужва и буткање и кој ќе купи каква жртва и кој каква жртва ќе купи и таа жртва се принесува. И реално човек кој што е од надвор ќе имаше една слика за Бог, кој што всушност ги оценува луѓето, дека тие мора да му купат жртва и мора да разберат пари за да имаат реален однос со него. И Исус вика вака: не можеме да го правите и од домот на мојот отец не може да правите место за трговија. Заради тоа што, слушайте ме добро, Бог не е оној кој што сака нас нешто да ни земе, туку Бог е оној кој што дарува, Бог е оној кој што сака нас нешто кој што сака да ни даде. И кога Исус види дека тоа клучна Божја карактеристика тотално погрешно се представува и се извртува пред обичниот народ, тој каже: знаете што? Тргајте ги овие животни, тргајте во се што сте исподарили, тргнете се вие кои што реално цицате и сте се закачиле на оваа религија само за да имате финансиски интерес. И ова што сега го прочитаме, овој текст, читате го Новиот Завет. Ако некој од вас сака, да спомнам само кратко, ако некој од вас сака, можеме и да му набавиме Нов Завет, значи можеме да му возможиме Нов Завет, како дел од овие наши дружини. Читате го Новиот Завет и ќе видите дека овие Исусови забелешки, еден ден Исус ќе го однесат на крстот. Зашто во тие клучни моменти, овие религиозни водачи, на кои што бизнисот им беше во опасност, се сврте и кажа: тој зборуваше против храмот и тој дига бунтови и се измисли рекуп други работи само за оваа религиозна бизнис шема да може да обстане и да може да биде во функција. Зошто мене ова ме фасцинира најискрено ви кажам? Затоа што Исус можеше да го земе, како што ние често пати овде во Македонија си го зимаме, можеше да си го земе лесниот пат. Да се спријатели со овие религиозни водачи, да може и он да пласира некој животно таму, да му дадат они простор кога има некакви празници и он да каже збор два, едноставно да влезе во една религиозна бизнис шема која што таму веќе функционираше со декади и со векови. И Исус одбира тоа да не го направи заради тоа што е спремен да плати цена. Спремен да плати цена. И тоа беше од тогаш, па понатаму тоа беше цело време односот на Исус. Секој што ќе видеше дека овие религиозни водачи ја искривуваат сликата за Бог, се обидуваат да профитираат на религијата и се обидуваат едноставно народ да му предизвикат едно погрешно разбирање на Бог, тој имаше конфронтација. Затоа што поентата на Исус беше следна: Бог е оној кој што сака, Бог е љубов и Бог е оној кој што дава. И ако вие создавате структури, им велеше на водачите од негово време, преку кој што само вие се богатите и преку кој што вие држите религиозен монопол, тогаш реално јас ќе морам да ви укажам јавно на вашите погрешни концепти на оно што Бог едноставно не сака да ви даде. И оно што Бог не е. Од таму го имаме Исус со политичките структури. Тоа е за мене многу фасцинатен момент. И фасцинатен момент е заради тоа што за жал ќе кажам низ христијанската историја се до ден денес во сите оние главни пројави на христијанство, ние имаме некакви флертови помеѓу христијанските водачи
И христијаните, и политичарите, затоа што веројатно некојаш интересите ги зближуваат едни со други, не зближуваат едни со други. Го имаме тука, имаме во Новиот Завет една историска личност од времето на Исус, Ирод, за кој што знаеме дека бил целосно бескрупулозен, значи тотално бескрупулозен човек, кој што реално никогаш и не проявил интерес за религијата, не проявил интерес за ништо друго, освен за едно нешто. Како главен во една одредена област во Палестина во тоа време, ние го имаме Ирод кој што организира само некакви забави и веројатно пијанки и еден таков живот на jet set во тоа време, што можел да биде тој живот на jet set. И оно што еден клучен момент што мене лично повторно ми укажа на тоа кој е Исус е следниот. Се наоѓа во една друга евангелија, Лука, значи евангелието според Лука, 23 глава, каде што текстот го вели следно. Ирод, кога го виде Исус, се зарадува многу. Да ви дам само контекст, ова е Исус кој што е веќе заробен и кој што е веќе на патот кон Голгота, значи на патот да биде екзекутиран. Тоа е тој Исус. И во тој момент се случува еден судски пинг-понг. Кој ќе го суди Исус? Дали римската власт или некои локални власти и Исус е во некаков триаголник во тие неколку дена. И во тајна ситуација, вака вели, овој текст вака вели сведоштвото за животот на Исус. Ирод, кога го виде Исус, се зарадува многу, бидејќи имаше одамна желба да го види. Зашто беше слушал многу за него, па се надеваше дека ќе види некој чудо направено од него. Еве го Ирод, кој што си вика, еве во Исус, ја најдов уште една мечка кој што ќе донесе кај мене дома на моја забава. Ќе го викнеме Исус, ќе ги викнеме моите гости и веројатно некој клучен момент ќе му кажам Исусе, ајде бе некој од тие чудата твои, нели слушаме леп си умножувал, си правил многу чуда и со тоа ќе ги импресионира моите гости како сум јас всушност, нели, битен во оваа држава, во оваа земја и во исто време ти ќе имаш самиот можност да се покажеш во едно поинако свет. И му поставуваше многу прашања, што е за мене симптоматично. Предпоставувам дека ова се прашања од еден поинаков тип, но вели Исус, но тој ништо не му одговори. Видете, тука Исус се соочува со еден реален мотник кој што е политички мотник и мотник кој што е во исто време бизнис мотник, богат човек, веројатно најбогатиот човек во времето на Исус во таа област. И со овие луѓе има еден проблем, а тој проблем е повторно на друго место адресиран во Новиот Завет, има едно предупредување од светиот апостол Павле кој што вака вика. А вие вика богатите, внимавајте да не станете арогантни. Многу битен момент, многу битно укажување на Павле. И тоа Павле зборува за христијани кои што се богати. Зошто? Еве зошто богатство и арогантност. Зошто сакам овие два концепта да ги донесам заедно, за да разбереме што се случува помеѓу Ирод и Исус. Големото искушение на богатството и на акумулацијата на богатството во нечи живот, во некој семејство, води до нешто кој што ја верувам дека на еден или на друг начин сме дискусија. Кога човек станува богат, кога наш може би некој познат роднина или кој да е некој што може би подалечно го знаеме, станува богат, често пати тој подразбира дека заради акумулираното богатство неговата компетентност во било која друга сфера расте паралелно. И имате луѓе што да кажеме условно направиле пари во животот или не знам реално финансиски спрофитирале и се збогатиле и многу често кога сте имале прилика да бидете на маса со такви луѓе, знам дека сте имале таква прилика, тие речиси да нема некоја тема што ќе се почне на таа маса, а тие да не сакаат да го имаат последен збор. И подразбирањето е всушност следно, дека тие што направиле многу пари се разбираат по автоматизам, во музика, во спорт, во водење домаќинство, во сите можни сфери на животот, тргнувајќи од само еден момент, а тоа е следно, имаат повеќе пари од други. И често пати логиката во оваквите случаи е другите да бидат толку паметни како мене, ќе има и тие толку пари како мене. И затоа јас веројатно на една маса ќе можам да им кажувам на сите и ќе се почне тема за музика и некој ќе каже, знаеш што? Јас ќе ви кажам што е најдобра музика. Зошто? Затоа што имам подобар кол од вас. Ќе се отиде некоја друга тема, не знам, нека биде тоа некои политички извидувања во светот,
Ја ќе ви кажам што се случува во светот, зашто имам поголема кол од вас. Значи тоа е цело време една иста работа. И Исус се донесе во еден ваков контекст, еден човек кој што е бахат, богаташ. Библијата инсистира на едно нешто. Не против богатството, инсистира на тоа дека богатството не смее да го дефинира човекот и никогаш да не помислиме дека сме богати или сиромашни, дека богатството суштински го дефинира човековото достоинство. Тоа е најбитен момент. Значи имаш и сусреќава луѓе што се многу богати и оваа понизност и разбирање имаат задржано, имам запознат луѓе што и не се баш многу богати, ама што мислат дека цел свет заради нив постои и дека веројатно ќе застане светот кога никој ги нема. И ете го Исус еден таков бахат богаташ доаѓа и вика овој богаташ слушнал за него и слушнал дека прави чуда и еве сега тука ќе има некаква веројатно забава и само ќе го тера Исус да врши чуда и преку тоа повторно богаташов овој Ирод, овој политичар Ирод да може да си капитализира и да каже колку тој всушност познат и битен. И имаме ние момент во кој што Исус едноставно не му одговара. Не му одговара. И со тоа повторно за мене суштински и затоа оваа вечер зборувам за демагогија и за фактури. Не сега да биде демагог, не сега како што ние често пати правиме да му се прави пријател на овој Ирод и да му вика, абе знаеш што мене ми е малку тешко во моментов и да му ласка непотребно, да зборува работи кои што едноставно не се вистина за Ирод, туку одлучува преку дистанцирање да покаже став кон Ирод и да не се вклучи во игрите и во шемите кои што Ирод сака на него да му ги намести. Ајде да биде искрен денеска во ова наше време во Македонија и надвор Македонија. Сум имал прилика да видам кога некој познат ќе дојде, дали тоа политичар или поимотен човек, побогат човек, и веќе сите се притресуваат. Да не некој па бараат роднини, шести братучини за да кажат ете дека јас сум близок со тој и со тој, затоа што е многу важно и ние да се спојиме на некој начин со некаков не знам, реноме или со некаква сила која што одреден човек има. И знаете што, ако Исус беше како нас, тој ќе знаеше оваа ситуација да капитализира. Тој може да капитализира и оно што гледаме дека Исус е дека Исус повторно плаќа цена. Значи дури и по цена во тој момент, дури и по цена да отиде на крстот и да биде екзекутиран. Ако некој се прашува каква е таа екзекуција на крстот, ви препорачувам да го погледнете филмот Страдание од Мел Гибсон. Ама и треба, како да кажам, треба човек да биде спремен за тие сцени што Мел Гибсон наставно ги прикаже. Колку што се многу реални. Едно големо мачење е пред Исус на веќе неколку дена, а тој одбива да се соедини со оној кој што реално од друга страна е оној кој што го умнетуваше еврејскиот народ. Трета работа која сакам да спомнам е всушност Исусовиот однос кон семејството. И понекогаш мислам дека ќе бидеме изненадени од тоа како Исус се однесува кон неговото семејство, заради тоа што тој се однесува со неговото семејство неочекувано. Дефинитивно неочекувано и тоа што го дава како поука всушност е поука која што за нас можеби на прва нема да биде најразбирлива, ама јас ќе ви кажам едно нешто. Без ова што сега ќе прочитам од Исус, без ова да биде дел од Исусовата порака за нас, ние денес немаше да имаме демократија. Значи ние немаше да знаеме што е демократија. Еве што вика Исус. Ако некој дојде кај мене, со други зборови, ако некој почне да биде убеден во ова што јас го велам, во нештата кои што јас ви ги откривам, во Богот кој што јас сакам да ви го оtelotворам. Ако некој дојде кај мене, ако некој сака да биде дел од ова што Бог го прави преку мене, и него намрази татка си и мајка си, жена си и децата своји, браќата и сестрите, па дури и душата своја, тој не може да биде мој ученик. Што е ова сега? Исус нас научи да ги мразиме родителите и да бидеме бунтовни или не знам да кој ни даде некакви задачи да ги одбиваме ни под разум. Исус тука дава нешто кое што според мене лично ми значи кога прв пат го читав и можеби ова е еден од најформативните Исусови ставови и од најформативните Исусови текстови кои што јас лично ги имам доживеан во мојот живот. Еве што Исус прво вика, па после ќе се навратиме на моето лично искуство. Че Исус тука вака вика. Ако вие тврдите дека имате вера и дека се придружувате на оно што Бог го прави во мене, или од денешен аспект ако тргнеме, ако вие видите дека сте христијани и дека
дека тоа што јас ви го зборувам, дека тоа што ви е откриено на вас во Библијата е на вистина нешто што е стрж на вашиот живот. Тогаш и таквото нешто го препознаете како вистина. Тогаш вие секаква друга вистина ќе сметате за второстепена, без разлика дали доаѓа од тато, од мама, брат, сестра, деца, пријатели, дури што вика тука најинтересно и така завршува од вас сами. Значи дури кога не им одговара оваа вистина која што вие сте откриле на вашите родители, на вашите деца, дури на вас сами, ако не дојде до таков момент, тогаш вие многу тешко ќе можете да разберете каква е силата и каква е виталноста и каква е трансформативната моќ на царството во кое што јас вас ве повикувам. Клучен момент. Овој стих го читав кога имав можеби 5-16 години, 4-5-16 години и си викав како е ова возможно? Како ова да се живее, како ова да биде дел од мојот живот? И се соочи со една реална дилема, за која што Исус зборува де факто во овој текст. Дали ќе одам со тоа што веќе го препознавам, го доживувам како вистина, или пак ќе можам да или пак тоа ќе оставам некако под черга и ќе се терам како што сакам. Денес ме прочитав една многу интересна мисла од еден многу голем теолог, и што вика вака, ние најчесто не се откажуваме од Бог во смисло да јас откажувам од Бог, туку ние најчесто тоа што го правиме е Бог си го правиме наш помагаш во исполнувањето на нашите лични цели и амбиции. Тоа е тоа. И ете во тој момент во кој што таквото нешто може многу реално во нашиот живот да се судри со она на кој што нас Бог не повикува, не само по себе, туку многу често начинот и методот на кој што ние такво нешто сакаме да го постигнеме во нашиот живот. И јас бев, пак ќе ви кажам, 16 години, не постои поформативно нешто од моментот во кој што јас на моето семејство, на моите пријатели, на моите роднини, на моите најблиски кажам едно нешто. Јас сум пораснал во христијанско семејство, ама јас од денес, од вчера, од кога и да тоа беше во тие 90-ти, средни 90-ти години, јас сакам да ви кажам дека јас сум од денес сериозен во однос на моето следење на Исус Христос. И оно што го доживеав тогаш беа реални и големи притисоци и од моето најблиско семејство, и од поширокиот круг на роднини, и од моите најблиски пријатели. И се исправив пред една дилема. Дали да продолжам со течението како што животот мене ме води и да не го бранувам многу езерото, или да останам реално со оно што го верувам. И знаев една работа, дека многу често, заради притисок од други луѓе, знаев да застанам на страна на нешто за кое што знаев дека не е вистина, и знаев дека не е праведно, и знаев дека не треба да биде поддржано. Ама тој пусти страф и тој пусти притисок од луѓето околу мене, знаев во некои, можеби најобични ситуации, да бидам на страната на невистината, на неправдата и на оно што значи бегање од било каква одговорност во еден јавен смисол. И ова беше прв момент во кој што јас сватив дека со вистината Исус не повикува на едно нешто. Кога ние ќе осознаеме вистината, кога ние ќе почнеме да разбираме, не можеме цела вистина да разбереме, ама ако ќе почнеме малку да разбиреме од вистината, ние да смогнеме храброст да следиме чекор по чекор каде таа вистина нас те води. И тоа е момент во кој што Исус во истиот Евангелија дури ќе се дистанцира од своето најблиско семејство, кога неговата мајка и неговите браќа и сестри ќе дојдат до него и некој ќе каже: "Еј, браќите и сестрите ќе дојдат, мајка ќе дојде", во смисол: "Ајде сега ти, не знам, напушти го твоето поучување или што и да е", и он вика: "Знаете, кој е мојата мајка, знаете, и моето семејство. Тие што го слушам ова што го зборувам и го живеат. Тие се моите мајка и моето најблиско семејство." Моje искуство, не мора да се согласим, ова затоа и го замислам како вака, како наш разговор едни со други. Моje искуство е дека многу често во овој наш контекст во Македонија ние немаме став и многу сме слаби да одржиме став. За било кој прашање кога ќе доживееме малку притисок од нешто се околу нас. И знам за мои пријатели, знам за мои блиски пријатели, машки и жени, девојки, нечи кои што од такви некои стеги, семени стеги, не следат вистина, не само вистина во смисло на вера, туку вистина во смисло на своја вокација.
И знам еден куп примери во кои што вокации биле смачкани и биле ставени доле некаде, само заради тоа што таткото кажал нема ти што да правиш со тие и со тие. Толку. И го гледаш тој кој што бил ентузијаст за одредена работа, може да е тоа музика или уметност, или може би е тоа, не знам, информатика или што и да е, да дојде до ситуација, па знаеш што, разговарав со татко ми и сватив дека татко ми беше го право, дека јас со тоа немам никакви идеи. И веќе знаеш дека некој реално се свитила опашката и дека ако не се ослободи ќе остатокот на својот живот ќе проведе во некои такви стеги кои што се тешки за живење. И затоа Исус го имаме, кој што е спремен да плати цена, дури таква цена, да биде дистанциран за момент од неговото семејство, за да може тоа во што верува, а неговото верување беше дека во него Бог се открива на светот, таквото нешто мора да биде до крај спроведено. И уште едно нешто ќе ви спомнам, повторно еден чуден момент во Исус. Чуден, мислам дека ниеден политичар во светот не би го направил. Се наоѓа во Евангелие, кој што кажа биографијата на Исус според Јован, во 6 глава, многу чуден момент, во кој што имаме едно Исусово чудо, кога тој умножува леб и храни многу луѓе. Ги пресретнал нивните физички потреби. Ова се луѓе што го следат неколку дена, гладни се, тој умножува леб. И овие луѓе даваат брилјантна идеја, вика вака: сега ние ќе си го поставиме Исус за цар, затоа што ако Исус цар, ќе си имаме бесплатен леб и ќе си имаме бесплатна храна и ќе биде се добро. Ова ме посеќа како повторно во 90-тите, не знам, имаше такви манифестации, не знам, 5000 хамбургери на площадка, цело Скопје рипаше тоаш, ајде, сите имат супер ден, зашто супер што имаме хамбургери, не знам. И Исус така го доживуваат и веднаш сакаат врз база на тоа да му дадат политичка нека конотација. И титул. И кога Исус им зборува за тоа дека тој не е дојден да биде првенствено леб, уште физички леб, туку им зборува за тоа дека е дојден како леб од небото, користи на метафора за себе. Леб кој што ќе исполни најдлабоката човекова глад. А тоа е глад за цел во живот и глад за исполнување. Кога тоа почна да им го зборува, еве што вика текстот. Од тоа време, кога почна Исус да им зборува за себе како за леб кој што ја задоволува таа суштинска човекова глад кој што верувам дека секој од нас ја има. Од тоа почна да го зборува. И кога овие сватија дека нема више да има лебови физички, дека Житолукс престанал да работи, вика 6 глава 6 стих, од тоа време мнозина од неговите ученици се повлекоа и не одеа дека со него. Значи имаме неколку илјади луѓе кои што се радуваат леп, знаеме за римското лепи игри, само да има лепи игри, тоа беше у Рим најбитно, да малце да има нешто во стомак и да има шоу, како и денес. Да има нешто во фрижидер и да има нешто на телевизија. И нема ништо повеќе да има. Тоа е путото исполнување на нашиот живот. И после пак нешто не гребка, една друга глад, и не разбираме зашто фрижидеров и можеби шоу и некој телевизор тоа не може до крај да го исполни. И во таков еден момент, вика, од тоа време мнозина од неговите ученици се повлекоа и не одеа веќе со него. Јас се би очекувал од еден верски водач да им каже: луѓе, ако треба и леб ќе ви направам. Каков леб сакате? Бел ли, полубел, црн, интегрален, значи каков сакате леб ќе ви направам, само да бидете со мене и само ја да можам да имам што е можда повеќе ученици. Ама Исус во стих вели вака: тогаш Исус им рече на 12 мината, да не сакате веќе вие да си одите. Ја го читам овој текст и во Исус вака нема да бидеш популарен. Вака нема далеку да стигнеш. Вака тишко ќе го споставиш Царство Божие. Ја не знам ти како мислиш и што мислиш, ама се ти наместо да направиш некој леб, не мораш ти пак многу леб да направиш. Ако некои македонци биле околу него, не имаме ние тие полувистини што ги вика. Не мораш ти за сите баш леб да направиш. Направи 100-200 лева, нека земат некои, ќе поделат, ќе скршат едни со други и не мора да ги прекаш луѓето, па гледај дошло тука да слушаат се, а ти можеш да правиш, те видовме дека можеш да правиш. И ја би очекувал дека ќе се сврти до неговите до сите нив и тоа ќе го направи и дека уште повеќе овие негови најблиски ученици ќе ги повика во оваа една ситуација. Тогаш им рече Исус на 12 минути, значи на најблиските им. Да не сакате вие да си одите.
чекате значи лек, ако мислите дека јас сум тука за да правам шоу, ако мислите дека јас тука сум за да бидам цар и да видам по ваш кејф, ако тоа е вашата слика за мене, одете се. А Симон Петар му одговори и му рече: Господи, кај ќе одиме? Ти имаш зборови на вечен живот. Само ти имаш зборови на вечен живот. И тоа беше едно од првите препознавања на овие ученици дека Исус има во себе зборови на живот и дека е живот и дека во него една многу подлабока човечка глава ќе биде задоволена. И јас, можеби, брзо ве водев низ овие неколку стихови, овие неколку всушност записи за Исусовиот живот. А сега да ви кажам дека мене ова ме фасцинира. Што знам една работа. Јас не познавам човек кој што јас му се оситувам лично. Човек кој што не бил спремен да плати цена за својот повик, за својата визија. Не познавам таков човек. Да тргнеме многу порано, Свети Кирил и Методи. Се словенските просветители. Кирил и Методи може да си имаат убав и лагоден константинополски живот, никаква допирна точка со словените, никаква допирна точка со хазарите, значи може едноставно да бидат бирократи некакви, да се седат во некаква канцеларија, да им се вари кафе, чај, што и да требало и да си останат во некаква зона на комфорт. И тие како следбеници Исусови одлучуваат тоа да го тргнат на страна и следејќи го Исус да платат своја цена за денес милиони луѓе во светот да можат да имаат познавање и да можат да имаат, да можеме да имаме Библија. Први беа во Европа, први беа во светот, кој што каже едно нешто. Зашто и тогаш и во христијанството се развија такви религиозни структури кои што сакаа само да цицат од народот и кои што сакаа само профит. И Кирил и Методи каже следно: ние почитуваме дека новиот заед Библијата може и треба да биде напишана и да биде говорена само на, не знам, на грчки, на еврејски, на латински, ама ние веруваме дека треба на старословенски. И од човечка гледна точка и Свети Кирил и Методи беа промашени. Зашто? Толку Свети Кирил филозоф, тој е неговиот епитет, че е таков врвен ум на своето време, двајцата умират релативно млади и истоштени од нивните мисии и од тие борби со луѓе кои што викаа вака: ако не е на овие три јазика Светото писмо, тогаш тоа Свето писмо не може да биде поинаку читано, не може да биде поинаку проповедано. Можам да зборам и за некои современи примери. Ван Гог. Тоа е фасцинантна слика. Винсент Ван Гог. Кога првпат видов во живот дело од Ван Гог, се стаписа. Не ви го кажам сега за да ви кажам некакви незнам уметнички фами, ама се сеќавам кога првпат видов, беше во Будипешта негов оригинал, че сватив силината на неговата уметничка визија. Ама ние понекогаш забораваме дека Ван Гог и некои уметници пред него припаѓа на една генерација која што сакаше да воведе една нова ликовна естетика. Ликовна естетика која што во ниеден случај не беше прифатена од ликовните академии на нивното време. И не знам дали се знаеле, ама тие што се пред Ван Гог, тие така наречени импресионисти, кои што знаат уметност, тоа се дали е тоа Едгар Дега, дали е тоа Клод Моне, Едуард Мане, значи една цела палета на уметници, тие не смеа да изложуваат своји слики, своји дела во официјални галерии. И тие дури и кога учествуваа на конкурсите кои што беа организирани од страна на таа академија, Лекол де Бюар, значи тоа е училиштето за убава уметност во Париз, тие беа одбивани година за година и тие си измислија еден свој контекст, а тоа беше така наречениот салон на одбиените уметници. Тие што се одбиени и што се одбивани секоја година, а имаат жела своето дело, својата уметност да споделат со пошироката јавност, тие си направи еден посебен салон. Ама тие мислеа дека се спаси со тој посебен салон, не се спаси. Тие мораат често пати да ги бесат своите слики на висина од 4-5 метра, затоа што постојаа луѓе кои што доаѓаат и постојаа луѓе кои што доаѓаат и кои што им ги плукаа нивните дела. Тие дела што денеска вредат по 20, 50, 100 милиони
евра, тие дела беа иницијално плукани. И еден од тие кој што дури од таквите кругови беше гледан со недоверба, со некој, како рече си, чудак, човек кој што имаше исклучителна можност за поистоветување со луѓето на маргини. Винсент Ван Гог, дури и тој веројатно мораше да се и од тие кругови да отиде таму некаде на југот на Франција во Арл и да развие една фрапантна уметничка визија. Еден сосема нов уметнички израз кој што не беше разбран во неговото време и повторно да плати цената на таквиот израз. Тој на крајот, кога веќе оди накај тој санаториум, накај таа болница за лица со кои што има еден фасцинантен момент што тој лично самиот чувствува, тоа да го знаете, тој чувствува кога неговото психичко здравје попушта. Тоа е еден момент на будност во неговиот живот и еден момент во кој што тој самиот може да каже мене ми е потребна лекарска помош. На еден од тие негови патувања селани со колска кола, застануваат, го прашуваат каде оди, тој вели ја одам таму и таму, ја пари немам да ви дадам. Единствено нешто што може да ви дадаме еден цртеж како знак на благодарност. И ништо повеќе. И умира во крај на беда. И многу од нив умира во крај на беда. И умираат плаќајќи цената на својата визија, цената на оно што тие сметаат дека е на крајот на причината една уметничка визија, една сликарска визија, која што треба да биде спроведена. Лесно е денеска, не знам, Sony од Јапонија, гигантот или банка ова или она купиле дело од Ван Гог и понекогаш што ме потсетува дека ние како да уживаме во некој се начи, за ние понатаму да ги глорифицираме, кога тие дека не се помеѓу живите. Последните слики на Ван Гог погледнете ги и ги видите со каква тешка психолошка обоеност. Каква тешка психолошка обоеност има до себе. Да не ви зборувам за некои други луѓе кои што реално во својот живот плаќале цена за своите вокации. Една од тие кои што ќе спомнеме следната среда и дефинитивно ќе спомнеме е всушност мајка Тереза. Имав прилика за време на моите постдипломски студии во Ванкувер да извршам едно истражување за мајка Тереза. Ме прашува зошто сакаш да пишеш за мајка Тереза, мојот ментор беше љубопитен. Кажа, сакам да пишам за мајка Тереза што доаѓам од градот на мајка Тереза од Скопје. И ќе кажам едно нешто, не постои по-познат скопјанец од мајка Тереза во цел свет. Ние можеме да мислиме дека се не знам кои да се други позади, таа луѓе да ме изненадени ми дозволија и ќе спомнам за една жена која што тука потекнува, од 200 метра од тука. Жена која што почувствува блавок повик Божи и во име на тој повик отиде прво во Ирска и понатаму отиде во Индија, во една сиромашна, во една зафрлена Индија и таму доби еден повик Божи да се грижи за оние кои што се не само на маргините, туку на маргините на маргините. И денес ќе ви кажам едно нешто. Кога јас гледам во Исус и кога гледам во Исус некој кој што сака да плати цена за неговото верување, за верувањето дека Бог е погрешно представен и дека Бог во него самиот стапува на историска сцена и го прави тоа што го прави, ги плаќа гревовите на свет. Кога тој тоа не ми го кажува како некаква религиозна теорија, туку го запечатува со неговата смрт на крст, јас сум спремен да кажам следно. Исусе може би не те разбирам целосно и имам сигурно работи кои што не ми се најасни, ама јас сакам да те слушам. Јас би ме повикал од преостанали 3 среди, да дојдеме вака повторно заедно и да слушнеме што очевидците на Исусовиот живот имаат да ни кажат и на што тие нас ни укажуваат кога тие велат дека тој Исус Христос кој што живееше како ние современи е всушност оној Бог и Господ кој што се настана. Сега сакам да ви заблагодарам за вашето внимание, сакам кратко само да оставам, просто може би за некои прашања. И понатаму можеме да се дружиме, ќе имаме време за дружење долу, имаме не знам, сокови, кафе, чај. Времето се уште е фино, за да можеме да се дружиме. Ви благодарам на вниманието, можеме со прашања да продолжиме. Ако има.
ако нема прашање, јас ви повикувам на следното наше дружење, кој што се нарекува, кој што ќе опфати едно нешто, што се повеќе го слушам, а тоа е следното, дека христијанството всушност им служи на мажите, им служи на машкото закрепостување и уметување на жените. И јас со еден ироничен наслов, женомрзецот од Назарет, сакам да го поставам тоа прашање. Дали на вистина одредени улоги кои што жената ги има во одредени култури се христијански и потекнуваат со Христос, дали тој беше првиот иницијален женомрзец, или реално можеби станува збор за нешто друго, за напојно сведоштво за самиот однос на Исус кон женскиот пол и и со самото тоа на Божјото гледање на жената. Ги благодарам ушеднаш.